До незгодата дошло, кога од засега неутврдени причини, лицето кое го управувало патничкото моторно возило Југо, кое се движело во правец од Маркова нога кон Макази, кога дошло до критичното место, се обидело да изврши действие, престигнување на товарното моторно возило, кое се движело во истата насока. Во моментот на престигнувањето, возилото преминало на левата коловозна лента, гледано во правец на движењето на возилата, и со предниот дел, директно се судирило со патничкото моторно возило Голф, кое се движело во спротивна насока. Од ударот, лицето кое го управувало патничкото моторно возило Југо, се здоби со тешки телесни повреди, од кои почина на самото место на незгодата, додека лицето кое го управувало патничкото моторно возило Голф и еден од сопатниците во возилото се здобија со телесни повреди, заради што беа пренесени во клиничката болница во Битола.